Сезоната на грипповите и настинките е во полнек, па кој ќе се разболи, ќе се плати малку повеќе. Цените на лековите почнаа да растат уште на лето. И од тогаш, иако за неколку динари, нивното покачување како да не стагнира. Измените во законот за ДДВ, освен прехранбените производи ги погодија и лековите, односно, оние кои не се на позитивната листа, како што се пробиотиците, средствата за имунитет, витамините и истите се даночат како суплементи за исхрана со 10% ДДВ. Телевизија ви спраша во неколку аптеки. Оттаму велат дека постои поскапување на лековите кои не се на позитивната листа. И тој тренд трае уште од летото. А еве пак што одговорија граѓаните. Да, пошто ви користиме леко и јас и супругата и се гледа тоа, има покачување на цените. Много се поскапени. На кои лекови сте забележали дека има поскапување? Па јас што ги взимам сите. Грозно. На кој леко? На сите. Јас само баш одам у аптеката да взимам лекарство. Се е поскапано. Освен покачување на лековите, раст на цените имаше и на стотица прехранбени производи и на цигарите. Новата методологија за пресметка на синдикалната потрошувачка кошница покажа дека две минимални плати не се доволни за да се подмират минималните трошоци на едно 4-члено семејство, со што со пресметките потребни се 56.522 денари за подмирување на основните месечни потреби. Според последното усогласување, минималната плата изнесува 20.175 денари, а годинава се очекува таа да се зголеми во март и да изнесува 22.500 денари.